Полицијата во бугарскиот град Бургас денеска приведе 60-годишен македонски државјанин, откако во неговиот камион пронашла 88 илегални мигранти од Авганистан. Ова е прв случај македонски државјанин да биде приведен поради илегален транспорт на мигранти, изјавил портпаролот на регионалната управа на Бугарското министерство за внатрешни работи. Полицијата наведува дека македонскиот државјанин е идентификуван како Зоран Камилов и според податоците од неговата лична карта има 60 години и е од Гевгелија. Тој е задржан од страна на бугарската полиција во 24-часовен притвор, а по истекот на овој период се очекува јавното обвинителство во Бургас да му го продолжи притворот за уште 72 часа. Истрагата за случајот е веќе започната, а судењето би можело да заврши до крајот на следната недела. Според дописникот на МИА од Софија, приведениот македонски државјанин со камионот со скопски регистарски таблички влегол во Бугарија од Турција преку еден од двата премини на бугарско-турската граница Капитан Андреево или Лесово. Тој по приведувањето во полициската станица изјавил дека со него не контактирале шверцери на мигранти, туку дека тој ги качил авганистанците затоа што му ветиле дека ќе му платат за превозот. Тие се качиле во багажниот простор на камионот во областа Дебелт, од каде возилото се упатило кон Бургас, при што било запрено од полициска контрола. Камионот бил пресретнат околу 6 часот и 45 минути во близина на бензинска пумпа во бугарската населба Меден Рудник, низ која минува главниот пат од Средец до Бургас. Полициската акција следувала откако полицијата добила информација од двајца очевидци дека во камионот кај Дебелт се натовариле мигранти, пошто полициските службеници го пресретнале во Бургас. Авганистанците во текот на ноќта илегално ја преминале бугарско-турската граница и рано утрото се качиле во камионот.